Предизборно се редат огласи за нови вработувања на државни јасли. Вкупниот број на активни огласи објавени на страницата на Агенцијата за администрација изнесува 58 за пополнување на 222 нови работни места. Вработуваат министерствата, општините, здравствените установи, училиштата, комуналните претпријатија, а се екипира и кабинетот на премиерот Заев. Рекордот засега со најмногу вработувања го држи Министерството на Манчевски, каде се нудат 35 работни места. Со нешто помалку вработување е општина Струга, која инаку се дави во долгови, а има потреба од 30 луѓе за работа. Но и платите што се нудат не се за потценување. Најниските се од 17.000 денари. Има и такви што достигнуваат и до 38.000 денари. Доколку единствена причина поради која што има зголемен обем на вработување се изборите, тога се разбира дека се појавуваат силни аргументи дека тие предизборни вработувања се токму на еден начин со цел да се влијае на изборниот резултат. И според опозицијата, ваквиот потек на власта претставува предизборен поткуп на гласови. Инаку, за потсетување, власта додека беше во опозиција речиси секојдневно обвинуваше дека администрацијата е партизирана и дека има превработеност, но денеска не поминува ден, а да не се распише оглас за вработување.